Во штипското село Драгоево животот се враќа затоа што млади семејства сакаат да живеат таму. Денес градоначалникот на Штип Илчо Захариев на децата во село Драгоево им делеше новогодишни подароци. Во оваа село се враќа поленка животот. Овде општината инвестираше доста во инфраструктура и ги подобри условите за живеење на населението, а доказ дека во оваа село има перспектива е новородените деца во оваа населба. Морам да кажам дека моментално имаме седум деца во населбата. Значи, ако земеме во предвид дека после 60-тите години населбата Драгоево поленка, поленка згаснуваше и умираше, сега имаме, значи, седум деца новородени и очекуваме ново бебе. Значи, осум, што значи за едно село кое на времето имало 800 жители, тоа е премалку, но тоа е доволно за еден добар почеток. Општината ќе ги помага максимално жителите на оваа населба, посебно родителите на овие деца, да можат да ги изгледаат и да ги изведат на прав пат. Сакаме да искористиме приликата да им ја честитаме новата година. Сакаме и тие да ја доживеат дочекот на новата година како и децата во градот и верувам дека ќе имаат многу здравје, ќе бидат добри ученици и мојата порака е да се раѓаат деца во ова село. Родителите задоволни од вниманието кон нивните деца. И многу сме благодарни од градоначалникот, фала што го донесе пакечињата да се радуваат децата. Многу сме му благодарни на градоначалникот, до сега што беше никој не е донесал пакечиња. Они само даваше пакечиња на први пат и многу други работи. Општина Штип во село Драгоево инвестираше значителни средства, а ќе продолжи со инвестиции во наредниот период, се со цел подобрување на условите за живот на жителите.